Општина Велес активно работи на изработката на детални урбанистички планови за повеќе локации во градот, информира на денешната пресконференција градоначалникот Славчо Чадиев. Процесот, вели, претставува основа за уредување и опремување на градежното земјиште. Бројките покажуваат дека во изминатите скоро 4 години донесени се вкупно 36 урбанистички планови. Тоа значи детални урбанистички планови што се однесуваат на Велес, но и урбанистички планови што се однесуваат на населени места, локални урбанистички плански документации и општи акти кои што се наменети за населените места надвор од градската средина. Гледано по години, што би значило тоа? 2013 се изработени пет плана, 2014 седум, 2015 се изработени 13, 2016 се изработени 11 нови урбанистички планови. Вкупно, гледано во изминативе 4 години, урбанистички испланирани се површини од 608 хектари на територијата на општина Велес. Според програмата на Советот за изработка на урбанистички планови, годинава е предвидено да се изработат 14 нови детални урбанистички планови и 11 општи акти за населените места. Со општите акти, вели Чадиев, завршува урбанизацијата во населените места надвор од градот. Воедно сакам да информирам дека во постапка за изработка имаме започнато уште 30 детални урбанистички планови на разни делови на општина Велес. Но поради разни објективни причини, доработка, јавни презентации, лични побарувања, сѐ уште не ни се тие 30 завршени. За сите овие активности е предвидено да инвестираме 8 милиона денари. Желбата ни е пред сѐ развивање на индустриските зони, проширување на градот со нови опфати. Да нагласам дека плюс ќе биде зголемен генералниот урбанистички план кој е во напредна фаза на изработка за нови 800 хектари површина. Површината опфатена во 30 урбанистички планови, чија изработка е во тек, изнесува 1890 хектари. Општината има намера да им понуди на граѓаните нови населби за домување со целосно опремена инфраструктура.